Една од главните цели на проектот Карбоника е токму тоа, преку воведување на мултилатерален пристап, зголемување на капацитетот и адаптацијата, подобрување на адаптацијата на земјоделството кон климатските промени. А тоа, сето тоа преку воспоставување, односно изградба на еден регионален систем наследење, кој што возможува собирање на податоци за емисијата на стакленичките гасови и нивната абсорпција, фактор кој што е, се смета за еден од клучните во создавањето на климатските промени. И тоа, сето тоа преку промоција и воведување на иновативни техники и политики кои што возможуваат ублажување на климатските промени. Тоа се регионот во кој што припаѓаат учесниците на проектот, односно нашиот регион, Република Северна Македонија, регионот на Грција и Кипар. Проектот има 14 партнери учесници, од кои 4 од Република Северна Македонија, 4 од Грција и 6 од Кипар. Трајањето на проектот е 4 години, од 2023 до 2026, крајот на 26, и во тој период сигурно ќе имаме резултати кои што ќе укажуваат на насоките кои што водат до ублажување на климатските промени. Климатските промени не значи дека ќе ги запреме со овие техники, со овие практики. Бидејќи за толку краток период, тоа не може да се случи. Тие ќе траат научните анализи и резултати покажуваат дека во наредните години тие ќе се интензивираат. Но токму затоа, значи, целта на овие техники кои што се опфатени со проектот за јаглеродно земјоделство е тие да се ублажат. За студентите секогаш има место во вакви истражувачки проекти и секако тие ќе бидат вклучени активно во имплементацијата на овие техники. Денешната работилница е организирана во склоп на предвидените проектни и промотивни активности на проектот Карбоника, односно јаглеродната иницијатива за климатски отпорно земјоделско производство. Проектните активности вклучуваат поголем обем на цели идеи. Проектот Карбоника не представува само проект, туку сметаме дека истиот представува една генерална идеологија која што треба да ја подигне свеста не само за реалните проблеми со кои што се соочуваат земјоделските производители, туку и со глобалните проблематики. Заради тоа и сметаме дека ова е една убава можност да опфатиме некои по-глобални или по-генерални проблематики од аспект на емисијата на стакленичките гасови кои што потекнуваат од земјоделското производство.